Добар ден сите, почитувани представници медиумите, почитувани граѓани. Вчерашната пресуда против обвинетите во премиот Трезор, меѓу кои пронешниот шеф на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мјалков, е уште една во низата потврди дека времето, кога некои поединци беа над законите, дефинитивно е завршено. Се случува правда, законите важат за сите подеднакво. Судството работи ослободено од стегите на политиката и партиите. Заврши времето на селективност и неказнивост. Сега е време на правда и на одговорност. Пресудите, донесени из докази преку отворени, транспарентни законски постапки покажуваат дека државата има силен, независен и ефикасен правосуден систем, кој испорачува правда согласно законите. Овие пресуди покажуваат зошто беше важно носењето на законот за јавно обвинителство, но и зошто ВМРО ДПМН и Христија Мицковски правеа се за тој закон да не се донесе. Токму со овој закон продолжија предметите тврди на Таргет, Трезор, отворени од специалното јавно обвинителство, и по кој веќе има пресуди, но и предметите Империја, Талир, плацовите на Водно, предмети кои Мицковски и ВМРО ДПМН на секој начин се обидуваат да ги уништат. Мицковски и ВМРО ДПМН не успеа да ја попречат правдата, не успеа нивните обиди да ги заштитат криминалците во своите редови. Мицковски и ВМРО ДПМН се единствените на бранникот на криминалот. Но мора што поскоро да сватат дека времето на контролирано судство заврши, дека веќе нема нарачани и монтирани случаи како во времето на нивниот 11 годишен режим. Повеќе нема недопирливи, нема поединци над законите. Денес секој кој сторил какво било кривично дело одговара пред судовите, колку и тоа да е несватливо за ВМРО ДПМН, партијата заглавена во режимската матрица и на бранникот на криминалот. Почитувани, очекуваме сите други случаи и предмети, отворени од специалното јавно обвинителство и од другите обвинителства, кои се водат во судовите, да добијат епилог, а лицата за кои ќе се докаже дека сториле криминал да бидат соодветно казнети. Благодарам.